Во понеделник во Уставниот суд во Скопје, под будното око на јавноста и независни набљудувачи, ќе се интервјуираат кандидатите за судија што ќе ја претставува Македонија во Европскиот суд за човекови права во Страсбур. Она што го издвојува овој изборен процес е нагласениот фокус на транспарентност и јавна отчетност. Комисијата донесе одлука интервјуата да се одвиваат пред независни набљудувачи како гаранција за фер и објективна постапка. На настанот се поканети претставници од невладините организации Коалиција Сите за правично судење и Македонско здружение на млади правници, кои ќе го следат целиот тек на интервјуирањето. Интервјуата ќе се спроведуваат на англиски и на француски јазик, во согласност практиките и стандардите на Европскиот суд за човекови права. Кандидатите ќе бидат оценувани според своето познавање на меѓународното право, европските стандарди за човекови права, професионалниот интегритет и комуникациските способности. На списокот се 11 кандидати, меѓу кои има поранешни и актуелни судии, универзитетски професори и адвокати. Со ваков пристап, комисијата, како што посочуваат, има за цел да покаже дека изборот на македонски претставник во Страсбур ќе биде резултат на јасни критериуми на заслуги, а не на политички влијанија. Процесот, велат, треба да обезбеди кандидат кој ќе го брани угледот на државата во највисоката европска институција за заштита на човековите права.